Мислам дека целта на кампањата е повеќе да се влијае на вкупниот политички амбиент, бидејќи сега во жижа на политичкиот дискурс се уставните измени. И во оваа смисла ја толкувам таа кампања како обид да се влијае на вкупното јавно расположение за поголемо, подобро прифаќање на неопходните уставни измени кои се неопходен чекор за да се одблокираат преговорите со ЕУ. Така што таа кампања е повеќе насочена да го менува јавното мислење, одошто дека на граѓаните им е потребно некакво специјално објаснување кои се придобивките од Европската унија. Граѓаните тоа го знаат. Па сепак на анкетите голем дел од етничките македонци се противат на ваквиот начин на преговори. Поддршката за Европската унија се намалува најмногу во последните две години, од кои најмногу во последните година бе. Така што ако некогаш била потребна кампања за да се убедуваат граѓаните зошто Европската унија има придобивки, тоа би било сега. Бидејќи предходно бројките беа некаде околу 70-80% поддршка за ЕУ, сега се некаде околу 60-65% кај етничките македонци и помалку, поблиску до 50%. Така што во таа смисла тајмингот не е спорен.